Почитувани, добро дојавте назад. Пред малку од веб-порталот на Слободен Печат објави информација дека денеска повторно има дојави за лажни бомби. Од оние информации кои што се во јавноста достапни и се објавени во исто време на нашиот портал, се вели дека станува збор за бомби на овој пат во основно училиште Александар Македонски и Лазо Ангеловски во општина Аеродром. Интересно е што и загрижувачки е што тека покрај средните училишта сега овој проблем се преселува и во основните училишта. За среќа или за несреќа, до мене овде како трет гостин е лице, односно познавач на оваа проблематика, па ќе можеме и во живо да ги скоментираме овие безбедносни ризици. Во студиото денеска како мој трет гостин е политикологот и аналитичар Милан Стефановски. Милан, добро дојде во Утренски Печат. Ја слушна информацијата и овие информации стана, ајде да кажеме, секојдневие за македонските граѓани. Што говорат овие работи? Имаме ли безбедна држава и безбедносна структура во земјава? Да. Океј, генерално тоа е како тренд сега кај младите. Ги видите, целта на напад на тие институции веројатно предизвикува за некој вид на забава, затоа што контекстот се прошири. Имаше протести, имаше политичка нестабилност, која може би се уште траја, но не е фокусот во уставните промени во овој контекст, но мотивираноста доаѓа од говорот. Генерално, таа, например, динамика, нели, која е поинтензивна и секој ден е изразена, говори дека институциите, односно овие што се мотивирани, имаат... Чините ли таа, кои што ги пријавуваат и овие бомби, едно друго, се има некаква позадина, предпоставувам? Да, тоа сакав да поентирам. Станува збор за, предпоставувам, за забава за некои млади хакери, бидејќи за да вие јавите на лажна бомба во некоја институција, не ви треба кузнај каква IT инфраструктура, тоа се некои VPN адреси, тешко се откриваат. И тоа е веројатно нели сега тренд, ај ние да пробаме, ај сега ние ќе направиме, и го гледаат тоа како некоја игра, додека не се соочат со реалноста дека тоа е тешко кривично дело, и апелираме да се престане со такви игри, бидејќи нели ако вие имате закана која е постојана и која е секојдневна, таа ќе стане во еден досадна и освен досадна ќе стане несуштенствена за тој што сака да има мотив. Инаку генерално мотиваторот е на дојава на хибридна закана е да прикаже слаба институција, да прикаже нефункционален систем, но тоа кога го правите секој дневно, вие ќе дојдете во забавна рубрика. Се губи целата суштина на сериозна анализа. Да, тренд на Балканот, заради сите тие геополитички односи кои се случуваат во светот и во Европа, да се прикажат оние слаби, нефункционални држави, но ова е пречесто за да биде некој сериозен нарачател, бидејќи не се постигна во оној ефект кој треба да се постигне, креирање на страв и креирање на слабо општество, доколку сега веќе доаѓа на креирање на некоја лажна паника, на токму така психозата е еден од проблемите кои што се соочуваат и граѓаните. Да. Како што напоменав пред малку кога ве најавив, тека и лично ние во редакцијата ја почувствувавме таа состојба. Меѓутоа, Милан, овде би сакал да те запрашам, нели го коментираме оној дел за државата тека сепак реагира со такви какви услови располага, односно средства. Меѓутоа, може ли нашите безбедносни органи да се најдат во сите овие локации? Еве денеска имаме пријави во неколку училишта и детално да одговорат на сите овие, за сега се надевам, лажни дојави. Колку се растргнува тоа ткиво и колку, не дај Боже, еве народски кажано, може да се случи вистинска таква работа, па да не веруваме во таа работа? Ако имате сериозен нарачател или мотиватор да направи сега, ги измерил тие капацитети на државата, кои очигледно не функционираат, бидејќи веројатно ова појава ги мотивира затоа што немам одговор.
Значи, институциите веројатно немаат добра софтверска мрежа или координација, претпоставувам. Или координација. Ние ќе слушнеме теоретски, нели, од министрите кои се занимаваат со оваа работа, дека ние да сме со партнерите на НАТО, имаме истрага, имаме, но тоа треба да резултира со некои информации, кои па остава голем простор, нели, да ова продолжи до недоглед, иако, нели, има една дефиниција, односно сега има една анализа, генерално дојава на бомба во Германија за железничка станица во Берлин и поврзана со неколку индустријски градови, е коштала Германија многу милиони загуба. Вие ако испразните еден трговски центар, па го блокирате, па го, значи, одвраќате економски штети. Сакате да кажете дека овие реперкусии се во сите полења, и економски, да, и многу изразени се во економски. Здравствени, психички или било, да, како може да ги... Да, и да губат часови, веројатно, малите, не, сега. Да, имаше и апели тека од надлежните, тека овие сите изгубени часови, младите, односно средношколците и оние најмладите основците, тека сепак до крајот на годината ќе треба да ги надополнат. Да се вратиме, нели, на поентата, јас намерно ја банализирам затоа што пред често е веќе и темата е актуелна, но не дефинира веќе некоја суштина кој што можеме најдеме крај. Затоа што, нели, го избегнавме овој контекст дека сме под хибридни закани од токму така. Нели, но од друга страна мене ме загрижува институционалниот одговор кој не е на адекватно тоа ниво што би требало да биде за да може веќе да ги превенира. Можеби ќе ги сузбие, можеби ќе го најде сторителот, но треба да го превенираме во некоја култура, на објасниме на младите преку некој процес, нели, систем, веројатно во образовниот, дека хибридна закана е тешко кривично дело. Да се надеваме дека и овие пороки и овие, нели, дебати ќе вродат со плод и тие причинители, да се надеваме дека ова сепак можеме, мораме да истакнеме дека е ова на микролокациско ниво, дека не е од некакви помоќни центри, состојба која што се практикува овде за некакви интереси. Ако целта беа институции кои носат крупни одлуки, председател, влада, се имаш, нели, Народна банка, да, таа е институција која е многу важна и таму е друг, веројатно, пристапот на детектирање, нели, на истражување и на лоцирање на можна дојава за бомба, но генерално ова се училиштата, се таргет, кои пак на младите им дава простор да создадат друга енергија, фрустрација, бунтовност, да не веруваат во системот. Секако дека има мотив и е добро ова таргетирано, но одговорот треба што побрзо да дојдат институциите, тоа што ако се дојде до ситуација дека ова ќе создаде хаос и дека имаме нефункционална држава, можеби навистина да бидеме мета, бидејќи, нели, и од другата страна секогаш имаш посериозни кои кажат овој систем не функционира и можеме да направиме што сакаме. Така, така, токму така. Милан, овдека би сакал, нели, во овој контекст на локално ниво малку и пошироко да разгледаме оваа проблематика. Де факте, или односно факт е дека безбедносниот сектор е распленет. Имаме проблеми и со Агенцијата за национална безбедност, даваме државјанства, меѓутоа и подлежни сме на странско влијание овдека во земјава. Дезинформациите со сигурност продираат, независно дали тоа станува збор од кој моќен фактор доаѓа од истокот, западот или сеедно, државата некако не може ни во тој сегмент добро да се справи. Иако имаме професионални медиуми кои што се држат до оние правила и принципи на новинарството, сепак граѓаните се исто така цел и мета на овие дезинформации. Може ли држава барем, ете, во тој сегмент некако да направи некаков механизам? Иако се труди, не велам дека нема алатки и до сега не ги применувам, меѓутоа може ли на терен, народски кажено, да се справи со овие странски влијанија? Да. Во еден хибриден напад, освен дојава на бомба, по дефиниција, доаѓаат и действијата на дезинформациите. Кога ви со една дезинформација, нели, креирате една лажна перцепција, која нели, може да биде разорна за општеството. Јас секогаш го кажам овој пример за изборите во пресред на Државната изборна комисија, па, нели, во исто време имаше, нели, сајтот беше мртов на Државна изборна комисија, но имаше дезинформација дека изборите пробуваат да се месат.
Тоа се случи и со изборите во Трамп, генерално и во Европа. Зошто е истокот, нели го спомнуваме? Затоа што креатор на дезинформациите во немок да се спротистават кон западната војна машинерија, војна тактика и војна економија, ракописот на источните земји кои се нели во сега веќе непријателски односи со западните земји, создава систем за корење на... Впрочем, и ние сме во оној западно-либерален свет кој што се придржуваме и сме одредени да ја почитуваме таа политика. Ние сме во тој систем, но зашто сме цел? Затоа што тој систем не ви гарантира дека, затоа што капацитетите на јакнење на институциите не е на Брисел и на Вашингтон, туку е на Скопје. И тука ние промашуваме, затоа ние сме веројатно цел на дезинформација. Исто така, во контекстот на хибриди закани, најмногу продираат дезинформации во општество, каде што ви имате континуирани политички кризи, континуирани безбедносни кризи, имате слабо образование, оно по пописо што можеме да го видиме, и лесно се продираат и дезинформации во државата, што може да се покаже за фатална и разорна, ако вие гледате и контекстот на COVID-19 и вакцината, па дезинформацијата дека таа е чипирање и генерално беше тука... Македонската јавност дури заборави, сега подсетивте за оние случувања што беа во COVID-19, дека сме чипувани, токму така. И тоа, пазете, беше најдоминантно во Македонија и во Србија, изразено по анкети кои меѓународни институции ги правеа. Тоа е таа мокна дезинформација што вас може да ви даде размислување и перцепција која не е реална. Дезинформациите од овој карактер сакаат да прикажат дека ние сме сега купирани, дека ние не бираме на избори, не треба да видиме на запад, треба кон исток и така натаму, со тоа што кај нас може да биде многу опасно заради мултиетничкиот карактер на државата и политичките партии кои се во континуитет се борат за власт. Значи, кај нас е борбата за власт до таа мера дојдена, што дезинформациите ги употребуваат и ги злоупотребуваат политичките партии. Токму да, тоа ми беше и следното прашање. Неодамна испадна едно истражување на Infimes во кое што говори интересни податоци, меѓу другото, нели за дезинформациите. Говорите ка македонските граѓани, дури и највеќе после медиумите, дел од медиумите, највеќе не доверба, односно гледат во политичките чинители. Тие велат македонските граѓани дека политичките партии шират најмногу дезинформации. Да, тоа е тактика која нели неетичка и неморална за нели што полошо да биде на тоа што е на вас, е подобро за нас. И така не внимава дека целата држава и целиот народ се доведува во една апатија и затоа после нели имаме ваква миграција кон запад и иселување, како што ја имам. Например, тоа има еден феномен, например, Бугарија, која имаше монолитно политичко обштество, осмислена доминација на една политичка партија, дезинформациите не беа толку многу изразени. Во еден момент кога се случи војната во Украина и кога одредени политички партии почнаа да своите гласачи ги анимираат со проруска, нели, содржина и пропаганда, дезинформациите се многу изразени во таа држава, така, дури влијае на политичките, односно на изборите и на оние политички сили во моментов што Бугарија нели не може ни да направи влада и така дале, веројатно дезинформациите се постигнале целта. Значи таму веќе имате држава која е во Европа и во НАТО, во Европска унија, но е нефункционална. Така. И ви имате проблем сега. Едните се за да пратат оружје во Украина, другите се проруски. И во однос на ергенсите, дали треба да зависат од рускиот газ, од руската нафта? Дезинфекација или веројатно од други извори да донесат. Но, примерот со Бугарија е контекст кон многу балкански држави, бидејќи она што спомнеме е дезинформациите на рачателот на некој сериозна разознавачка служба, држава или политичка партија може да продре на Балканот, бидејќи на Балканот се уште постојат незавршени точки на разврска. Тука е контекстот на Босна, на Косово, корупцијата во Бугарија, нели, вие ги гледате во принцип тоа што е формално се случува во Бугарија, а позадината на обвинувањата за корупција кон една влада и контаминацијата на целата, нели, таа популација, практично овие дезинформации му помагаат на некој политички фактор кој има не добри намери во однос на ова сужеството каде што е Бугарија.
Несомнено, тека овие изнесени факти околу дезинформациите подгреват и онаа друга теза или тематика, тека со дезинформациите и пропагандата на земјите. Исто, непобитен факт е дека руската пропаганда е достапна, односно и присутна во македонскиот етер, не само во земјите во регионот. Меѓутоа, Милан, колку имаме и други пропаганди овдека во земјата? Станува збор, нели, за сега сме во период со Бугарија, кога решаваме некакви работи во однос, нели, на односите на двете земји. Од друга страна, имаме некаква позитивна перцепција за српската пропаганда овде, во однос, нели, на земја која што ни помага и со енергенци, и за ковид кризата, и за сите некои проблематики кои што земја ги надминува. Колку е пропагандата, нели, присутна во земја, или обратно, ако може така да се постави прашањето, дали па тоа не е пропаганда и е некаков нов начин на внежување на државите кој што можеме да си помагаме? Како се перцепира ова? Да. Ке се вратам се пред 3-4 минути во еден контекст што кажа, пропаганда е тактика каде што во се користат слабости на одредени системи, заедници и држави. Слабоста на Европската унија кон проширување на границите кон Балканот, и тоа се виде кога беа во прашање вакцините, здравствените одговори, па и економските пакети, кај што Брисел не може се договори колкави транши ќе бидат тука повторно заради корупција, даде на неколку земји во на Балканот да ја искористат таа слабост за да доминираат таму каде што сакаат. Не е Србија виновна што Брисел бил килав да не ни дадат нас вакцини или немале принципиално. Но сами си призна на крај. Нели, во заклучоците на Европскиот парламент беше дека постојале слабости во неравномерно дистрибуција на ковид вакцините. И нели, тогаш Србија нас не излезе во пресрет. Веројатно така беше и со повеќе работи. Бугарија не излезе во пресрет, иако не. Бугарија не излезе пресрет и пропагандата на Србија дека се по-добри, по-мили ни се, нели, и по-близки ни се, ја има завршено кај популацијата таа работа. Па понатака беше и со енергенците, со струјата, па нели, концептот на отворен Балкан, и вие гледате позиции на држави кои имаат интерес во Македонија, кој да биде подеструктивна, тактиката на Бугарија која е нонсенс, значи, да, чиста буталаштина. И од друга страна, вие секогаш имате на Београд желба да имате контекст кон Македонија, црквата. Црквата, меѓу другото, да, може да се спомене тоа. Меѓутоа, тоа се се некои куцки од овој, некој мозаик. Не легитимно, вие прашавте колку е тоа нормално. Не е Београд толку многу виновен, што има убава или не убава намера, ако на тоа и се дозволи, бидејќи други системи кај што ние гравитираме. Тоа Брисел и Вашингтон, тие немаат слух. Потфрлаат и после, нели, многу досна реагираат, ама видете, вие имате слабост, имате корупција. Па да, во пропаганда и во дезинформација и во минување на политички системи има корупција. Имаме и сега со себе во Европскиот парламент, подпредседателка беше. Или, не е ништо новина и за западниот демократски свет и корупцијата. И таму е, може би, невидлива толку како овдека, меѓутоа и постои и таму. Спомнавте пропагандата колку е опасна. Да, има ли механизам земјава за било каква заштита или превенција? Како можат граѓаните во исто време и да препознаат, меѓутоа институциите да ги заштитат? Можно ли е тоа? Можно е, но видете, ние мислам дека премногу очекуваме дека некој нас ќе треба ни каже како да направиме тоа. И нели сме тренали да бидеме заедница, НАТО или Европска унија, и мислиме дека они ќе не завршат работата. Генерално, описменувањето на народот и во образовниот процес треба да ги дефинираме тие точки на стратешки интерес, каде што први населението ќе биде обединето, па после политичките партии. Каде е пропагандата пенетрира најмногу? Таму кај што имате вие биполарни политички обшества, кај што имате партија кај што очекува ова да биде, нели, разворена. И неко на пропаганда во однос на миграција, тврдата десница победи во таа порадикална десница во Европа, и Европа имаше многу проблеми после. Сега... Многу работи. Значи, една пропаганда што направи тие дезинформации? Ја смени целата политичка слика на Европа, која се возможува да биде, он е возможува да биде геополитички играч во судирна меѓу Украина, Русија, односно Западот и Русија. И се Европа преслава, бидејќи не може да донесе одлуки.
базирано на политички сили кои се таму заради некоја си пропаганда. Во таа смисла пропагандата е многу опасна, посебно во општество, каде што немаме описменото население и каде што тоа... Медиумската писменост е ниска проблематика. Мултикултурно општество, политички судир до недовле 30 години. Може ли земја во институциите нешто да преземат во... Можат, ако најголемите политички партии седнат и бидејќи кај нас изразено на политичка, како да се изразам, конјунктура на населението да учествуваат во политичките партии заради одредени лични интереси. Так. И оние ги седат лидерите, а не системот, не институциите. И тоа нели ова можеме да анализираме со судот и со обвинителството, вие гледате само обвинител имал слика со одреден лидер на политичка партија и така дале, но генерално ако седнат и речат овие точки се стратешки интереси, зона има стопување, односно има обединување, првиот бранител на пропагандата ќе биде населението кое кај нас политичко бременото, второ образовниот систем и трето невладиниот сектор. Преслаб е невладиниот сектор. Јас не сум видел се уште некој сериозна невладина организација се занимава со теми кои се сега многу разорени, нели, дезинформација, пропаганда и нормално треба да ги посочиме медиумите. Медиумите се исто така за дезинформација и пропаганда многу добра заштита, односно со криење на јавни политики да населението види, односно проучи и сознае дека тоа што го слуша не е вистина. Да, морате да дадете втора вистина, второ гледиште, ако тоа само, нели, од една страна, толку многу на социјалните медиуми застапено, сто пати повторена лага е станува вистина. Токму така, затоа и тука се, нели, медиумите и ние како медиумски работници, нели, да бидеме коректори на овие дезинформации. Со вакви теми ние, нели, ќе дадеме порака, ќе рефлектираме кон народот, пофалба за вас, за вашиот медиум и нели тоа вредно што создавате, затоа што овие теми навистина можат многу подоцна да бидат катастрофални за нашето општество. Се уште многу ги подценуваме, мислиме дека ова може да помине, генерално гледаме дека се влошува и затоа се подобри и почисти овие дебати вие што ги создавате. Така, ви благодарам на убавите зборови. Сосема на крајот, во интерес на времето, ги спомнавте слабостите, а и безбедносниот сектор на дворешната политика, па и внатрешната политика во однос на, нели, одлучувањето за оние главни играчи кои што треба да се борат и со корупцијата. Има ли Македонија некаков национален план и дали политичката волја која што секој овде кој што дошол и во студиото, меѓутоа и константно се збори во јавноста, е нужна, односно пресудна за напредок на државата. Имаме ли некакво спојување на сите политички чинители за да напредне оваа држава? Или треба странскиот фактор секогаш да не коригира? Дејан, веќе поразително, ние, нели, веќе имаме некој имунитет како народ, рамковни договори, емисари, па доаѓаат разни медиатори и мислевме дека со македонско-грчкото прашање ќе направиме и со влезот на НАТО ќе бидеме некоја држава која има сериозен пристап. Но вие имате пак, нели, процес кој се спомнавте, Пасош и претходно беа, нели, во АНАБ, во агенцијата и секогаш некаде има се крираат некои, повторно ќе кажам, од политички контекст. Значи, видите, вие политичкиот судир не е на медиумите или од невладиниот сектор дека одговорноста имало издадени, има пропуст на АНАБ во издавање на еден пасош кој е на црна листа на САД. Тоа се случува преку политичките партии. Нас преинтензивен е политичкиот судир. Мене затоа не можам да дадам релевантен одговор или светло на луѓето, затоа што не сме премногу оптеретени стратегии, договори. Значи, веројатно да треба политичка воля. Е, тоа е, странците го гледаат, нека кај нас. Тоа е невозможно, бидејќи се на барикадите, на автобусите и така натаму, да можат да доаѓаат тимови. Тоа е поразително, тие имаат многу инвестирано во судството, прво судството. Има институциите и мене би било као власт срам да ми каже некој дека ќе дое тим од Америка да се бори против корупцијата. Значи, вие немате институција сериозна која може да биде одговор на тоа. И гледајте се, па ја сајао, се контаминира сајао, па има избор на обвинител кој е, нели, со политички примеси, па не можете тоа да го поминете у собрание и генералната слика на странците кои не се упатени, од таму гледа дека нешто не функционира. Така. Во тој контекст ни многу губиме. Ако страна се гледа дека не функционира, замислете тој инвеститор што треба да дојде и тој не гледа. И ние ќе останеме блато.
И сега, после две години, пак ќе седнеме тука и викаме, што треба се направи? Па, не што треба се направи. Значи, треба се седне и да се рече, ајде да не збориме сега за избори, ајде да не употребуваме, злоупотребуваме слабоста на политичкиот противник, да направиме држава. Зашто јас се плашам некога дојдеме на момент до таква и селување да има, никој ќе победат, нема на кого да владеат, ќе нема од кого пари да земат. Значи, до таква граница сме дојдени како општество. Се надам дека овие последни заклучоци ќе разбуди токму така ќе разбуди некој од оние надлежни и да послушаат овие, да ги послушаат ако ништо друго. Анкетиве на младиве, зошто си селуваат, не е веќе економијата и сиромаштијата, туку нефункционалната на системот и на општеството. Тоа е пораз за секоја политичка партија, без разлика дали е власт или опозиција. Токму така. Милан, овдека ќе ти се заблагодарам за денешното твое гостување. У интерес на времето и на следниот гостин и разговор кој што го направи колешката Весна Дамчевска, ќе ти посакам убав ден и се гледаме во некое твое наредно гостување овдека. Благодарам на можноста. Ти благодарам.